Општина Василево и во изминатиот период перманентно вложуваше во развојот на спортот во општината, така да како резултат на тоа изградивме доста игралишта, спортски терени во општината. Еве, денес продолжуваме и со изградба на уште едно такво спортско игралиште во населеното место Дукатино. Тоа ќе биде можеби не по стандардни димензии, бидејќи толку дозволува просторот, ќе биде со димензии од 48 на 65 метри, ќе бидат поставени стативи и ќе биде тревнато игралиште кое ќе можат сите граѓани на населеното место Пиперево да го користат и да се рекреираат овде на ова игралиште. Тоа ќе биде оградено, ќе биде донесено систем за наводнување за да може да се одржува самото игралиште и сметам дека ќе користи на сите оние граѓани кои сакат да рекреираат овде во ова населено место. Градежниот изведувач и временскиот рок на изградба на игралиштето? Така, значи изградбата на ова игралиште е отпочната од вчера. Сметаме дека за период од некои десетина дена тоа ќе биде целосно завршено. Изведувач е фирмата Ким од Градашорци и градежните работи овде што се изведуваат коштат некаде околу 280.000 денари и тие се сите издвоени од буџетот на Општина Василево.